Општина Штип за прв пат распише јавен повик за доделување на стипендии од областа на спортот како директна поддршка на младите талентирани спортисти од Општина Штип. Стипендиите се наменети за ученици и спортисти кои активно се натпреваруваат во индивидуални спортови и ученици и спортисти кои се натпреваруваат во екипни спортови. Општина Штип распиша повик за пријавување за спортски стипендии на ученици во основните и средни училишта на угледни спортисти од нашиот град кои што имаат значајни постигнувања. Повикот ќе трае наредните 10 дена и во рамки на овој повик сите оние кои што имаат значајни достигнувања во областа на спортот, во индивидуални спортови и колективни спортови, ќе имаат можност да се пријават и врз основа на критериумите кои што се наведени и комисијата која што ќе биде составена од пет члена, ќе бидат разгледани сите пријави кои што ќе се достават до нас како Општина Штип, а со тоа ќе успееме да ги стипендираме, да ги стимулираме и мотивираме. Покрај поддршката која ја добиваат спортските клубови, Општина Штип за прв пат одвојува финансиски средства за спортски стипендии со цел стимулирање на спортските надежи. Оваа година, за прв пат досега, општината, освен поддршката на спортските клубови, на спортските работници, на колективите, за прв пат одвојува финансиски средства за спортски стипендии во насока на стимулирање и мотивирање на спортските надежи кои што ги имаме во нашиот град. Преку правилник утврдени се критериумите за доделување на овие стипендии. На 60-тата седница на Советот на Општина Штип е изгласан правилник за доделување на стипендии на сите редовни и вонредни основци и средношколци спортисти во град Штип. Основен услов за учество на повикот е учениците и средношколците да се спортисти во клубови на град Штип и да се жители на град Штип. Инаку, критериумите се направени од повеќе детали. Најпрво се гледа успехот од училиштето, потоа спортските постигнувања, кои се класифицирани во повеќе делови, тоа се олимписки спортови, европски, светски, балкански и Куп на Македонија и државни првенства. Бодирањето ќе го изврши комисија од Советот на Општина Штип, а буџетот одвоен по оваа ставка е 3 милиони денари, а стипендиите ќе бидат во повеќе категории, тоа од 3000 денари, 4000 денари, 5000 и 6000 денари, зависност од бодовите. Ќе биде формирана комисија која ќе има за цел да го утврди исполнувањето на критериумите. Преку медиумите апелираме до јавноста во Штип, до сите спортисти кои што имаат достигнувања, значајни резултати, дали е тоа на државно ниво, на меѓународно ниво, светски и европски првенства, државни достигнувања, да го проследат овој повик, да се пријават и затоа е и намената на оваа пресконференција, да го свртиме вниманието на спортската јавност, сите спортисти, млади спортисти, ученици кои што живеат во нашата општина, да бидат информирани дека ги следува правото да се пријават, а секако во една транспарентна постапка, комисијата која што е составена во рамки на Советот на Општина Штип ќе ги разгледа сите документи, сите пријави кои што ќе бидат доставени и врз основа на тоа, сите оние кои што ќе ги исполнат критериумите, кои што се наведени и се јавно достапни, ќе бидат стипендирани. Стипендијата се исплатува за 12 месеци во годината.